Добро утро, почитувани гледачи. Фактор здравје со ново издание, а во него утрово зборуваме за онкогенетика, односно генетиката во служба на онкологијата, откривање, детекција и третман на карцином. На оваа тема разговараме со Марија Митевска, специјалист по биолошки науки, проектен менеджер на генетската лабораторија Гинекаликс. Добро утро, Марија, и добре ни дојдовте. Добро утро, Билјана, добре ве најдов. Така. Ни серија разговори кои што во Фактор здравје ги имаме токму на оваа тема и во оваа област, во предходната емисија зборувавме за онкогенетиката при откривање и детектирање на ризикот, наследниот ризик од карцином. Сега ја продолжуваме темата, зборувајќи за третманот. Сега зборуваме за третманот, односно за можностите кои што ги нудат генетските анализи и онкогенетиката за откривање на најсоодветните типови на терапија кај карцином доколку веќе се појави, односно најновиот тип на персонализирана терапија за онколошките пациенти, која што е базирана на генетиката која што секој индивидуа ја носи, генетиката која што довела до појава на неконтролираната делба на клетките, како и самата мутација, односно одредување на најсоодветниот третман за врз база на детектирањето на мутацијата која што довела до неконтролираната делба на клетките. И понатамошно следење, така каква ќе биде прогнозата на карциномот? Така е. Односно, кои ќе бидат следните метаболички патишта со кои што ќе се развива, ќе прогресира заболувањето. Така. Ќе погледнеме блок реклами, па продолжуваме на оваа тема веднаш по нив. Останете со нас, почитувани гледачи, следите не докрај и јавете се, поставете прашање за да добиете совет и препорака. Со Марија Митевска, специјалист по биолошки науки, проектен менеджер на генетската лабораторија Гинекаликс, зборуваме за онкогенетика, диагностика и третман на карцином. Марија, на почеток, може ли, што е онкогенетика? Малко појасно и поблиско до нас да дојде како тема. Онкогенетиката е релативно нова наука, нова гранка во генетиката, која што со интензивна брзина се развива изминативе 20-тина години, која што е фокусирана кон наоѓање на причините, генските причини кои што доведуваат до појава на карциномот, а воедно генетски тестирање, односно генетско анализирање на онколошките ткива, за да се предвиди причината која што довела до неконтролираната делба на клетката од една страна, а од друга страна со цел да им се понуди можност во подобро разбирање на целата физиологија и биохемија на карциномното ткиво со цел изнаоѓање на најсоодветни терапии. Да. Како помага во третманот и лекувањето на карциномот? Некогаш едноставно ќе се појави, некогаш е заради наследната фамилиарна нели компонента која што добро, си ја носи. Тука имаме повеќе делови, повеќе делови, односно онкогенетиката има повеќе фокуси. Во оваа прилика би сакала повеќе да зборуваме за тестовите кои што можат да им помогнат на веќе постоечките онколошки пациенти, а се базирани на тоа да се најде пред се причината која што довела до мутацијата во онкогеното ткиво, за да може тоа онкогено ткиво да почне така неконтролирано да се размножува. Од една страна, од друга страна, да се види кои се мутациите во самото ткиво, кои што довеле до таа неконтролирана и инвазивна делба на клетката, за да врз база на тоа најголемиот дел сега фактички на терапиите кои што се прават, персонализираните или имунолошките терапии, кои што голем дел се достапни и во нашата земја, може да се применат кај соодветен тип на пациенти. Така, да. Резултатот што треба да го добиеме, така е? Резултатот што треба да го добиеме е пред се стопирањето на неконтролираната делба, ширењето на онкогеното ткиво во понатамошните
во другите органи, метастазите, намалување на метастазите, продолжување на животниот век на пациентот и давање на подобар квалитет на живот на онколошките пациенти. Да, бидејќи никогаш не знаеме како ќе почне и како понатаму, така се одвива. Да, терапијата се прима, меѓутоа индивидуално, меѓутоа организам не реагира веројатно исто на така е. Делот, еден дел од онкогенетиката се базира исто така и тоа е онкофармакогенетика, каде што се земаат во предвид генетскиот материјал кој што сите ние го носиме во однос на како тие лекови ќе се метаболираат, односно како ќе се процесираат во нашиот организам и како тие кој од изборот на лекови кои што се достапни ќе биде најсоодветниот за пациентот со најмалку несакани ефекти од една страна, а од друга страна да се добијат таргет терапија, персонализирана таргет терапија, доколку имаме избор на повеќе различити типови на терапии. Така да. Кои се тие тестови кои што треба да се направат? Многу сме горди што можеме да што во нашата лабораторија, во Гинекаликс, генетската лабораторија, ги следиме сите светски трендови од во областта на онкогенетиката и имаме воведено тестови кои што се токму во оваа намена, односно Сентис тестовите, цела палета на Сентис тестови, меѓу кои денеска би зборувале малку повеќе за Сентис Дискаверито, како тест кој што е тест наменет кај веќе постоечки онколошки пациенти. Имено се зима од самиот биопсиран материјал, од ткивото кое што се земало за време на биопсија, се прави ДНК анализа на повеќе како и на крвта на пациентот, се прави анализа на повеќе од 688 гени со кои што се детектира причината која што довела до појава на карциномот, која е мутацијата по самото ткиво која што доведува до неконтролираната делба со цел да се добие најсоодветна персонализирана препорака за терапија. Таа персонализирана препорака опфаќа повеќе од 200 лекови, од кои што дел од тие се цитостатици, дел од тие се имунотерапии. Меѓутоа, во секој случај се зима во предвид причината, генетската причина која што довела до појава на карциномот од една страна, а од друга страна и самата генетика на пациентот, за да истата се даде како препорака, кој би била најсоодветната терапија, односно да речеме кои терапии би биле најадекватни и најефикасни во дадената за дадениот пациент од една страна, како и листа на да речеме терапија од втор, од трет ред или листа на терапии кои што би требало дадениот пациент да ги избегнува. Така да. Да ги повикаме уште еднаш гледачите дека можат да се јават и да постават прашање, дали може би веќе имаме некого на линија? Да, во очекување, добро ви се познати телефонските броеви, бидејќи секојдневно од понеделник до петок на најразлични теми разговараме во Фактор здравје, па и ве очекуваме да се вклучите со ваши прашања, никогаш може би да си го искажете и вашиот став и коментар. Што се опфаќаат резултатите од Сентис тестот, кој што го споменавте? Така, значи, резултатите се добива извештај, кој што е така прилично компрехензив извештај, на околу 20 страни, кој што на онколозите во многу ќе им помогне пред се во изборот на најсоодветната терапија од една страна, а од друга страна ќе им помогне да во прогнозата и следење понатаму на целиот пат на состојбата кај дадениот пациент. Имено, самиот тест опфаќа анализа на гените кои што во самиот организам, кои што сме ние носители, оние што зборуваме за наследната компонента, опфаќа што е тоа што довело до појава на
промената во клетките за да доведе до карцином опфаќа анализа на туморското ткиво, односно на биопсираниот материјал, која е мутацијата која што довела до неконтролираната делба, затоа што најновата сите понови генерации на терапии се базирани токму врз генетската промена која што ја има туморското ткиво, за да се види значи кој е генот кој што е одговорен од една страна, затоа што пак ќе кажам, новите сите понови типови на таргет онколошки терапии се базирани на мутацијата на онколошкото ткиво. Од друга страна, опфатени се тука околу 460 гени, се испитуваат какви ќе бидат патиштата по кои што ќе се шири, односно каква ќе биде прогнозата кај пациентите во однос на причината која што генетската причина која што довела до појава на онколошкото ткиво. Сето тоа е многу важно, бидејќи нели откако веќе ќе почне и се развива, така никогаш не знаеме како понатаму што ќе се секогаш стравуваме од тоа, дали ќе го стопираме, дали ќе го излечиме, дали ќе се прошири, дали ќе Така е, има доста тоа е најновиот тренд во моментот во и пристап во терапијата со на онколошките болни, со тоа што извештаите кои се добиваат во со Scientist Discovery опфаќаат не само цитостатици, не само апровирани лекови, односно одобрени лекови од FDA на пример, кои што се за како таргет имунотерапија, туку опфаќаат и цела листа на лекови доколку некаде веќе се прават преклинички или клинички студии за дадена таргет терапија. Што значи дека не само постоечките, меѓу изборот на постоечките лекови кои што се, да речеме, широко достапни, туку и доколку некаде во некој центар во светот се работи веќе на, да речеме, прва, втора, трета фаза, на клинички испитувања, на некоја си таргет терапија која што е токму насочена и токму наменета за дадениот тип на, така, на карцино. Така, да. Има веќе двајца гледачи на линија, да ги слушнеме нивните прашања. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Сакала да поставам прашање за вашата гостинка. Така. Се работи за мојата мајка, таа е оперирана од карцином на јајници и од неудобна се појавува метастаза на плуќа. Не е, за жал, можно да се направи биопсија и сакам да прашам дали постои тест со кој што може да се испита нешто, меѓутоа да не е примерокот биопсија, да не се работи за биопсирано ткиво. Дали тестот за кој зборувате може да се направи и од друг тип, на примерок, без да биде изложен пациентот на биопсија. Така, да. Ви благодариме за јавувањето и прашањето. Само да го слушнеме и следниот гледач, па ќе одговориме на двете прашања. Добро утро и за вас, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. А сеја во микропиловскиот пригад. Јас, како шумански инженер, мислам дека најголем дел од болестите како причина е факторот човече. Зошто? Ако имаме чист воздух, здрава храна, чиста вода за пиење, тогаш голем дел од болестите нема да настанат. А целото ова загадување го предизвикува човек. Значи, најголем дел од болестите настануваат од човечкиот фактор. Така, так, да, треба да се позанимаваме со човечкиот фактор. Так. Така, да. Ви благодариме за јавувањето. Честопати ни се јавувате во емисијата споделувајќи го овој ваш став. Сосема сте во право за тоа. Ајде да одговориме прво на првата гледачка, така унаму каде што не може да се земе примерок од биопсија. Многу сме горди што во генетската лабораторија Гинекаликс имаме, пак ќе кажам, ги следиме светските трендови во генетиката и е воведен тест
тест со кој што можеме да детектираме циркулирачка туморска ДНК во крвотокот на пациентите. Што тоа значи? Доколку постои туморска ДНК во организмот, онколошка туморска ДНК, туморски клетки во организмот, дури 2, 3, 5 клетки, тие испуштаат во циркулацијата на пациентот нивна туморска циркулирачка ДНК. Со најновите технологии кои што ги имаме во генетската лабораторија Гинекаликс, сме во можност да ја изолираме циркулирачката туморска ДНК и да направиме секвенционирање на геномот на на циркулирачката туморска ДНК, со тоа што врз база, да речеме конкретно во случајот каде што не е возможно да се направи биопсија, можеме да ги добиеме истите информации како и од биопсираниот материјал, односно тоа се вика ликвидна биопсија, каде што ни е потребно само крв од пациентот, тоа се посебни епрувети во кои што се колектира крвта и посебен начин на кој што се обработува материјалот, за да ги добиеме истите информации кои што можеме да ги добиеме од биопсираниот материјал. Така да пациентката... Станува збор за метастази, така, кога има метастази. Кога имаме метастази. Така да пациентката ја охрабрувам да се јави или било кој од пациентите, слободно да не контактираат тимот на стручни лица во Гинекаликс, генетската лабораторија секогаш е спремен да даде и да излезе со најсоодветно решение кое што е на ниво на сите светски генетски лаборатории, персонализирано решение за секој пациент одделно. Така да и во овој случај на пациентката може да се направи консултација, така доаѓајќи кај вас, така за да се предучи, да се види зашто станува збор и како да продолжите. Секако. Нашиот стручен тим е секогаш на располагање за пациентите, да за стручна консултација, генетски советувања со цел да се изнајде најсоодветното решение за секој пациент. Во однос на вториот гледач, се согласувам во потполност. Меѓутоа, постои уште една компонента која што тука е пак генетскиот фактор инволвиран во целата приказна. Што носиме во себе, така? Па не знаевме затоа што до сега не сме имале можности. А сега имаме можност да и да знаеме што носиме. Сега ја имаме предиспозиција која имаме да ја откриеме. Предиспозиција која што дали ја имаме или ја немаме, затоа што често пати се случува нели во рамките на едно семејство да знаеме дека повеќе членови од семејството имаат склоност за појав да починале веќе во семејството од некој си тип на карцином или повеќе членови од семејството имаат да речеме се појавува карциномот во семејството, така да тоа е всушност она наследна компонента која што ја носиме од една страна, а од друга страна е надворешните фактори кои што допринесуваат за развивање, односно како тригери за настанување на онколошките состојби. Бидејќи има и случаи каде што кај никого во семејството или фамилијата така го немало карциномот, едноставно кај некого се појавува. Така е, тоа се надворешни фактори кои што влијаат на такви микропромени во ДНК-та на клетките, каде што самата клетка поминува во една... Бидејќи, видете, секоја клетка има фаза во животот. Значи, она се размножува, расте, работи, живее во одреден временски период и умира. Значи, тоа е еден механизам кој што е високо специфично контролиран во организмот, каде што и е контролиран од страна на генетскиот материјал на секоја клетка. При таа делба на клетките може да настанат мутации, односно промени во генетскиот материјал, кои што ќе доведат до пореметување на тој баланс на животниот век на клетката. И тогаш клетката влегува во една фаза на неконтролирана делба. Кои се тие фактори? Во еден од слайдовите кои што
одат во позадината, баш има ставено каде што се гледаат, да речеме, се ставени сите надворешни фактори кои што влијаат дополнително на појава на такви генетски промени, каде што клетките би ги пренасочиле, да речеме, би ја нарушиле таа нормален животен тек на клетката. Тука се добро познатото УВ зрачење кое што доведува до појава на карциноми на кожата. Тука се емулгаторите во исхраната и конзерванси кои што се користат, кои што доведуваат до појава на, се знае дека се поврзани со големи ризик од појава на карциноми во цревата, односно во дигестивниот тракт. Пушењето кое што е еден од тригерите, односно ризик факторите за зголемена инциденца на карцином на белите дробови и така натаму. Така, и кога тоа со години го акумулираме во организмот, тоа се така... со години акумулирани генетски грешки така, кои што во одреден момент го изместуваат оној баланс на размножување, раст и умирање на клетка. Така. Имаме повторно гледачна линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Ве слушаме. Голем поздрав до вас. Ви благодариме. И моето прашање се однесува на генетска преспозиција. Поради тоа што мојата семејство и мајка ми и титка ми беше диагностициран рак на дојка, кој за среќа успешно заврши. Моето прашање кога е шансите сега кај мене се разви и што можам превентивно напред за мом. Так, ви благодариме за јавувањето. Само да го слушнеме и следниот гледач. Повелете. Добро утро. Добро утро. Да, ве слушаме. Повелете. Здраво, поздрав до вас и до гостинката. Ви благодариме. Прашањето се однесува за татко ми, кој што е опериран од карцином на простата. Има месеци по дена. И има примерно прва доза на цитостатици. Е, сега сакам да ве прашам дали и кој тест би бил корисен, да речем, во оваа фаза и што би добиле ние како информација од целото тоа тестирање. Тој тест, така, да. Ви благодариме и вам за јавувањето и ќе ве замолам да не следите и понатаму. Ќе погледнеме блок реклами, па одговорите ќе ги слушнете веднаш по рекламите и советот и препораката се разбира. Продолжуваме со разговорот веднаш по рекламите. Марија, и едно од моите прашања беше што значи наследен ризик така за карцином и како се детектира, па надоврзувајќи се на ова да одговориме и на гледачката која што спомена дека во фамилијата веќе го имаат карциномот на дојка и што таа да прави понатам. Многу често, односно некаде околу 40% од карциномите се наследни карциноми, односно се прави во генерациите има одредени генетски промени, мутации во одредени гени, кои што тоа се гени вообичаено, кои што се одговорни за делбата на клетката, за репарирањето на ДНК-та во организмот, за поправање на грешките кои што настануваат при делба на клетката. И кај тие пациенти кои што се носители на такви гени, значи наследно се пренесуваат, е зголемен ризикот од појава на одредени типови на карциноми. Во овој случај, веројатно, кај пациентката, станува збор за некое такво генетско нарушување, кое што доведува до фамилиарна историја на карцином. Оно што како гинекалекс, генетска лабораторија, можеме да го понудиме, и сме горди на тоа, тоа се сентис наследните панели, машкиот и женскиот наследен панел, онколошки наследен панел, каде што се испитува генетскиот материјал на пациентот за детекција, односно за прогноза дали е носител или не е носител, дали го наследи, дали ги наследил тие гени кои што се поврзуваат со појава, со зголемен ризик за појава на одреден карцином. Дури повеќе, самиот извештај, доколку пациентот е носител, содржи препораки кои што се на ниво на Светската здравствена организација за што е тоа што пациентот треба да го направи како контролни тестови
за да, доколку веќе има предиспозиција, може да го детектира карциномот во најрана фаза, каде што процентот на излекуваност е и најголем. Од една страна, од друга страна, дури има и, зависно од мутациите и промените кои што ги носи, да, да речеме некаква се статистичка веројатност до која возраст истиот карцином би се појавил. Од друга страна, имаме многу и успешни, позитивни, да речеме, резултати во смисол на тоа да имаме пациенти кои што веќе имаат историја на заболување и онака живеат во страф, дека ете, може би еден ден ќе се појави. Така е. Меѓутоа добиваме резултати дека немаат наследено ништо од онколошките генетски промени, да, кои што доведуваат до зголемен ризик на појава на карцином и така, да речеме во такви случаи. И си останува само така, да. Многу регуларни контроли регуларни, кои што се однесуваат на целото население. Без постојано да стравувате дали еден ден така ќе се појави заболувањето и кај мене. Така. Второто прашање беше за простатата, само да го слушнеме и следниот гледач, да не го оставаме да чека на линија, па ќе одговориме и на двете прашања. Добро утро, повелете. Добро утро, поздрав до сите во студиото. Ви благодариме. Сакам да поставам едно прашање. На татко ми му е диагностициран карцином на дебело црево. И јас и мојот брат имаме препорака да правиме колоноскопија на секои 3 години. Дали постои некој неинвазивен тест кој може да ја замени колоноскопијата? Така, да. Ви благодариме за јавувањето. Хајде сега да одговориме за карциномот на простатата и терапијата која што веќе е почната и што можат сега дополнително. Често пати не се обраќаат пациенти со вакви или слични проблеми, односно кога ќе се диагностицира одреден тип на карцином, да речеме во конкретниот случај пациенти со простата. Стандардната постапка која што до сега е во рамките на терапиите со лекови, односно цитостатици, покрај после извршената хирушка интервенција, доколку е можно, се користат медикаментозна терапија и обично има препораки како да оди на терапијата и од листата на избор која што државата ја има, има се дава соодветна терапија, без притоа да се земе во предвид персоналната историја, персоналната генетика на самиот пациент и без притоа да се земе во обзир вкупната генетика која што довела до појава на карциномното ткиво. Во овој случај го охрабрувам пациентот да се јави во и да закаже консултација во генетската лабораторија Гинекаликс, затоа што добро е што спомна пациентот пред месец и пол е направена, го имаат земено примерок од биопсија, затоа што е многу битно во рамки на 6 месеци да биде земен тој материјал, можеме да го анализираме како биопсиран материјал, за да дадеме точни препораки за персонализирана терапија во конкретниот случај. Тоа што пациентот веќе има примено една доза на цитостатици, тоа е тоа, не можеме назад да се вратиме. Меѓутоа, наредните терапии кои што би ги примал, би биле персонализирани и би дале најголем резултат. Од една страна, со тоа би се продолжил животниот век на пациентот и би се зголемил квалитетот на живот. Така, да се одреди каква таргетирана, така целна терапија е потребна за понатаму. Целна персонализирана терапија која што е наменета за и која што е препорачана за тој пациент. Така, да. На 02-20-30-424 можат да се јават, така, чисто и да искомуницират, да исконтактират првично. Нашиот стручен тим е секогаш на располагање за било кој од пациентите, за било какви, не само за онколошките генетски советувања, туку воопшто за било кои типови на генетски советувања. Така, да. Дали имаме повторно гледач на линија?
Останавме должни за одговор за уште едно прашање, но само да дадеме предност. Добро утро. Ало, добро да, утро. Се слушаме. Повелете. Поздрав до водителката и до докторката. Имам едно прашање. Јас сум оперирана три пати од на бешиката имам. Сад, дали е карцином, дали е тумор, не знам што е. Три пати се имам оперирано, а никакви лекарства ми нема дадено. Никакви. Не знам како може тоа. Нити негде да ме упатат, да речат ти деш ваму и ваму, да се испита, да се види што е. Исто и син ми има. И он правеше во цистина две операции. Так, добро, ви благодариме. Сега да ми каже докторката, да, што да правам понатаму. Так, так, ви благодариме за јавувањето. Марија, да одговориме за неинвазивните онкогенетски тестови, меѓу кои така го вбројувате и оној за дебелото црево. Так, да одговориме на пациентката. Колоректалниот карцином е еден од, да речеме, најзастапените карциноми од една страна, меѓутоа од друга страна е тип на карцином каде што доколку се фати во најраната фаза, успешноста од лекување, трајно излекување од колоректалниот карцином е некаде над 90%. Така да, раното откривање е од животна важност за да може да се превенира, односно да се интервенира во ситуација на кога имаме пред полипозна состојба, односно формирање на првите полипи кои што се уште не се предени во онколошки промени. До сега златено стандард и златно правило е колоноскопијата, која што има своји позитивни и негативни страни. Една од негативните страни е што е самата постапка многу непријатна и инвазивна, а од друга страна, во раните, најраните фази, голем број од промените, посебно оние полипозни промени кои што облегуваат внатре во самата слузокожа на дебелото црево, не можат да се видат и не можат да се детектираат. Оно што е многу, сме горди во генетската лабораторија Гинекаликс, е дека е имплементиран најновиот тест, неинвазивен тест за скрининг на колоректален карцином. Што значи неинвазивен? Значи дека се прави тестирање на столица, на фецес, од пациентот и се детектираат нивоата на метилација на три генетски маркери, кои што представуваат исклучително сензитивни и специфични маркери за појава на полипи, кои што понатаму би прогресирале во онколошко ткиво. Што тоа значи? Пациентот може само да донесе столици, има посебни сетови и китови, кои што се за земање, например, окот во собствениот дом, зема примерок од столица, ќе не го донесе и за 2 до 3 недели го добива резултатот. Доколку резултатот е негативен, доколку резултатот е негативен, пациентот е мирен наредните 3 години, значи нема потреба од колоноскопија. Доколку пациентот, доколку резултатот е позитивен, во тој случај се препорачува да се направи колоноскопија со која што веднаш тоа што би се видело како примерок да се отстрани, затоа што таквиот примерок понатаму ќе прогресира во онколошко ткиво. Сме имале ситуации да речеме каде дури и на колоноскопија немаат видено, не можат при првата колоноскопија нема да го да видат никаква промена, меѓутоа година дена после тоа, после повторената колоноскопија, во најраната фаза, пак ќе кажам, каде што излекуваноста е повеќе од 90%, е фатен
промената и интервенирано. Соодветно да се да. Да. На самиот крај сме, мораме да завршиме, ама само во една-две реченици гледачката што се јави, операциите на бешиката и таа и синот, не е дадена терапија, веројатно е проценка таква направена. Сигурно не станува збор за нешто многу сериозно. На проценка да. Од една страна, од друга страна би посоветувала да. Пациентката да се закаже термин за консултација, да ги видиме резултатите од биопсираното ткиво, затоа што веројатно што ткивото е одстрането, има некаков сигналот, дали веројатно за кој тип на промена всушност станува збор, за да можеме да дадеме најсоодветна препорака. Терапија и препорака, да. Ви благодарам, Марија, за гостувањето. Ви благодарам и вам. Да. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на ТВ24.